good idea to lean on him. No one goes near my son. Брајан Присли се враќа дома после половина деценија помината во затвор, решен да го промени својот живот. Тој се обидува да постигне мир со својот татко Ед Харис, шеф на Риевското братство во затворот каде што одлежува до животна затворска казна за убиство. I'm gonna make you pay.